Добро вечер. Јас сум Васко Ефтов, во емисијата во Центар на Канал 5 телевизија. Вие сте на вистинското место, почитувани гледачи, бидејќи во наредните 50 на минути и вие и јас имаме право да знаеме вистината. Нов почеток на сезоната во Центар, нов термин на емисијата во Центар и ново дружење тамо некаде до јуни-јули 2017 година. Ајде за почеток да видиме кој е и да го представиме гостинот на вечерта. Почеток на новата сезона на емисијата во Центар, на барање на гледачите, интервју со Југослав Петрушич. Помеѓу двете наши емисии или двете наши интервју се случија многу работи, се случија многу настани, по мене клучен е пучот во Турција. Ајде за почеток, како Тајип Ердоган се спаси и пучот не успеа во Турција? За мене, односно по мени, све ово што сам нашо и видео у документима, односно у свим информацијама кои посjedуjem и кои имам, smatram da se radilo o ljudima koji su sa Balkana pokušali da naprave jedan državni udar prema Erdoganu i da je to rađeno da bi se prevarili Amerikanci i Rusi. I da je to Кој ќе речете од Балканот? Тоа значи луѓе со потекло од Балканот, кои се сега дел од естаблишментот во Турција. Tako je. To su Turci sa Balkana. Или како тие нарекува Румелија. Možemo i tako da ih nazovemo. Oni u zadnjih možda nekih 600-700 godina su najuticajniji u Turskoj, odnosno u turskoj vojsci i tako dalje. I svi dobro znamo da turska vojska i danas drži najveće delove vlasti, odnosno poluga u Turskoj, odnosno pomaže predsjedniku da bude. Господине Петрушич, се извинувам тука што ја прекинам. За нашите гледачи е многу важно да знаат дека некаде 90% од големите везири во Турција се со потекло од Балканот. И клучните играчи во градење на Османлиската империја се со потекло од Балканот. Паргали Паша, Мехмет Паша Соколович и така натаму и така натаму. Некаде 1/3 од жителите денес во Турција водат потекло од Балканскиот полуостров. Затоа и ова ваша теза е интересна за да можеме да ја продлабочиме, бидејќи во историјата на Турција и во денешната демографија на Турција Балканот учествува апсолутно со огромни количини. Ајмо да се вратимо само неколико месеци уназад. Дали е тачно да е Ердоган поддржао Босну и Херцеговину и дошao u Sarajevo? Така е. Da li je došao u Sandžak? Така е. Da li je bio u Tirani? Така е. Ali oni nisu bili zadovoljni njegovim razgovorima, odnosno propozicijama koje je dao. Odmah nekoliko meseci posle toga izvršen je državni udar. Prvo su naterali Turke da obore jedan ruski avion, ako se sećate. I nastoji ozbiljan konflikt između Rusije i Turske. Posle toga Erdogan je došao na Balkan i podržao sve balkanske zemlje koje su za njega, mislim kako mi to kažemo, za koje su proturski raspoložene. Albaniju, Sandžak, Kosovo i Bosnu i Hercegovinu. Ogromne su to teritorije sa velikim ljudima. Zašto danas svi ćute s tih teritorija? Значи, ве сметате дека луѓе со потекло од Балканскиот полуостров учествува во пучот против Ердоган? Po meni ti ljudi su bili glavni organizatori i samo zbog toga puč nije uspeo. Zato što je bio na marginama toga jer su oni uvek bili prevaranti. Dobar deo njih je samo zarad toga, pošto se slabo kretala ta politika na Balkanu, odnosno nije davala onaj produkat koji su oni hteli, nisu došli na ona mesta na koja su oni hteli, odnosno nisu se brzo razvijali na Balkanu i uspeli da zauzmu u današnje vreme, da razbiju mnogo brže Grčku, Makedoniju, jug Srbije, odnosno samu Srbiju, i da sa izbjeglicama uđu maksimalno kroz Evropu i da zaposjednu ove teritorije na jedan brutalan fizički način koji su predvideli. Jer dobrim delom Erdogan je pristao da to zaustavi. Njegova cena, odnosno pokušaj njegove destabilizacije vojnog puča je došao zbog toga sa ovih teritorija. Значи, бидејќи Ердоган всушност не ги исполна нивните радикални планови и стратегии, затоа и беше обидот за негово соборување од луѓе кои потекнат од Балканскиот полуостров. Tako je, ali Тие 26.000 луѓе кои денес апсени во Турција. 26.000 ljudi je uhapšeno i većina je sa naših teritorija. Većina škola sa naših teritorija, od balkanskih Turaka je zatvorena tamo. Većina policajaca, vojnika, odnosno političara, ljudi, suda i tako dalje, imaju naše poreklo. Kad kaže naše poreklo, sa naših teritorija. Па дури турските медиуми излегоа со информација дека во најголем дел меѓу уапсените генерали се наоѓаат албанци
koji se su poteklo od ovih prostori. Dva albanska generala, pouzdano imam izvore da su učestvovala u organizaciji ovog vojnog puča. Има еден трет генерал албанец кој е пребеган. Имињата на двајца албанци се спомнуваат и се кажуваат, меѓутоа има трет албанец кој е дел од турскиот воен естаблишмент, кој има пребегано, кој има избегано, кој не е уапсен. Oni su tražili da on bude vraćen u Tursku. Čak su hteli diplomatski skandal da napravi, posle su odustali. Čitava ta priča imala za posljedicu da su svi ovi ljudi koji su pokušali ovaj puč bili u suštini, za sebe su radili privatno. Na veoma niskom i malom intenzitetu nivoa su to radili, jer Erdogan je već bio gotov. On je pobegao. Čak nisu ni imali informacije šta se dešava. I prvi put, kod muslimana, vojska izlazi na ulicu da ne upotrebi silu. Hoćete da mi kažete da 5-6 ljudi, 10 koje je stalo ispred tenka je moglo da zaustavi te jedinice. Svako ko poznaje tursku vojsku i ko poznaje turske generale i ko poznaje njihovo uređenje u vojsci, zna da su ti ljudi izašli na ulicu i da su imali nameru i znali šta hoće, sve bi zbrisali u tom naletu i niko ništa ne bi video od informacija ni novinara. Значи, да резимираме. Американците и русите не стојат зад пучот во Турција, не стои ни турскиот генералштаб и турската армија, туку стојат реслови на турскиот естаблишмент, првенствено војската, кои се потекло од Балканскиот полуостров. Tako je. И затоа пучот не успева. Jeste, ali Erdogan sada je došao u situaciju da nikad više ne može da povrati svoju stabilnost, odnosno samo je pitanje dana kad će kod njega doći do ozbiljnih građanskih nemira, odnosno do građanskog rata, koji za posljedicu će jednog dana imati promenu vlasti u Siriji, opkoljavanje Izraela, odnosno dovođenje Izraela u situaciju da mora oružano da se brani i prenošenje tog konflikta na Balkansko poluostrvo, dobrim delom, možda početkom nekog novog rata, slabijeg intenziteta, koji će dovesti do toga da ovi događaji budu uzrok svega toga, jer ta nestabilnost koja se desila u Turskoj ozbiljno preti Balkanskom poluostrvu, odnosno Balkanu, a i samoj Evropi. Вела дека 10% од турската флота или турската морнарица е исчезната. Дека се исчезнати многу хеликоптери и дека се исчезнати многу авиони. Дека во најголем дел таа флота, тие бродови, тие авиони, тие хеликоптери има завршено во Грција. Pa, slušajte, nisu to video igrice pa da oni mogu da nestanu. Svi dobro znaju ko je, kako i na koji način transportovao te brodove. To može samo u jednoj dobroj organizaciji da to bude odvedeno, odnešeno, odnosno da ne bude uništeno kad ide prema Grčkoj. Pa nisu to ne znam kakve igrice. Turska je jedna ozbiljna armija, ona ima tako ozbiljna sredstva da sve te brodove presretne, ima radare, ima sisteme odbrane i tako dalje. Taj vakum u kome se nalazila čitava ta priča je mogu da se desi. Od koga? Od generala koji su bili na najvišem nivou. Ali koji nisu bili podržani. To se radi o ta dva albanska generala. Kad kažem albanska, sa Balkana. Nećemo da pričamo o Albancima, nego sa Balkana. Zato što nisu samo bili albanski generali, nego postojala još neka druga struktura iz Bosne i Hercegovine i tako dalje. Ali te strukture su bile u samom vrhu vojske. Tako da vojska nije znala gde je, ni šta da radi. Добро, што прави Ердоган? Него го нема неколку дена, се наоѓа во една лимбо ситуација и што е неопходно, например, кога се прави еден државен удар или воен пуч, за да може да биде ефикасен. Вие, значи, сте работели, сте функционирали во многу овие муслимански арапски држави, па дури има информации дека некаде 89-та година сте били во Романија кога се прави они преврати ко паѓа Чаушеску, што е неопходно, например, да биде направено за да успее еден воен удар или државен пуч. Onog momenta kad se desi bilo kakav prevrat u državi, mi smo imali 1000 puta situaciju u našim zemljama da budu ogromne manifestacije, pobune i tako dalje i sve ono što se dešavalo kod nas, odnosno što se dešava u tim zemljama, oni ga zatvore u jednu zgradu i prenose onu informaciju koju imaju. Ta informacija obično nije tačna. I nisu tačne te informacije, odnosno filuju ga s tim informacijom dok ne vide šta je. Значи го држа затворен. И Горбачов, например, во Јалта, кога се прави државниот удар во Советскиот сојуз. On je pokušao da napusti Tursku. Ердоган. Tako, u više navrata je pokušao sa više zemalja da pregovara. Ne on. Додека трае победот за државен удар. Ali to može da radi samo preko Ministarstva inostranih poslova. Ministarstvo inostranih poslova je bilo ključ manipulacije tada prema Erdoganu. Njegovo Ministarstvo inostranih poslova.
Čitava ta priča se svodila na to da 99% oficira u Turskoj, odnosno policijskih oficira i ostalih organa bezbednosti, nije htjelo da učestvuje u puču. Da je htjelo, on ne bi ni postojao. Znači, bara azil, spored nekoj informaciji vo Germanija, ne saka Germanija da го прими. Bara azil vo Amerika, ne saka Amerika da го прими. Дури има информација дека барал азил и во Москва и во Русија. Gledajte, sve ove zemlje su imale interesa da se tako ponašaju. Turska je mnogo ozbiljna i mnogo velika zemlja. Ko bi poverovao da Erdogan će da traži azil? I zašto ga traži? Mnogo su veliki to ciljevi i mnogo veliki ljudi. Turska je jedna od najozbiljnijih zemalja na svetu. Njena istorija, njena kultura, njena sila. Била дека тајната служба на Турција е една од трите најаки тајни служби во светот во моментот. Jedna od 3 službe koja je umešana u sve. I svašta. I svuda ima svoje ljude. Znači, mi ne možemo da zanemarimo tu silu koju ona nosi. I sada vam neko kaže večeras, zvao je predsjednik Turske i on hoće da napusti Tursku i dode u neku zemlju. To samo čovjek možda misli da je neka šala. I to ozbiljna šala. Прва пауза за реклами, останете со нас, погледнете ги рекламите и се враќаме со вториот дел на интервјуто со Југослав Петрушич. Колку е потребно за среќа, колку треба за да ти игра срцето. И очите со смеа да ти се наполнат. Колку треба за среќа и мудрост, за од малку многу да сториш. Еве ме, уште учам и барам внатре во себе. И ќе ти кажам што научив. Здравието е среќа. И среќата е здравие. 80 години, Алкалоид, Скопје. Здравието пред се. Ако дел од тие турски бродови, турски хеликоптери, турски авиони завршија во грчките пристаништа и грчките американски бази, тогаш тука се постава прашањето дали тој судир помеѓу Турција и Грција, а такви форми на судир имавме видено многу пати во текот на историјата или последните 50-60 години, вклучително 1923 година, кога Турција всушност во битка со Грција го исчистува тој брег на Мала Азија и тоа Грција никош не го има просторно на Турција, ниту пак има прежалено територијата на Мала Азија, кај што се случува најголем дел од грчката историја, дали тој конфликт помеѓу Турција и Грција е само прашање на време и нешто што може да се очекува во наредниот период. Добро, ќе дозволи ли така тие бродови да му завршат у Грција, тие хеликоптери да завршат у Грција, тие авиони да завршат у Грција? Знаете, додека се уште постоја одредени спекулации, дека не знам имало обид за соборување на авионот на Ердоган, дека имало вакви или онакви некои планови, излезе грчкото министерство за внатрешни работи, грчкото министерство за одбрана и покажа дека воопшто немало никаков обид за соборување на авионот на Ердоган. Значи Грција ги имаат тие информации, значи грците ја снимаат целата ситуација. Ти бродови су завршили одакле су и дошли. Онај кој им е дал те бродове ставио ги у своје базе. Луѓи кои су им дали те бродове, сад су им узели те бродови и ставили ги у своје базе. Што ќе прават американците? Нисам ја рекao американци, само кажем луѓи кои су им дали, они су им сад узели. Али не само то, нису им они само то узели. Знаете, ние ги подценуваме американците. Или нашите проценки се дека готови се само што не пропаднали така натаму и така. Дека Путин е веќе во полна кондиција. Само ви имате различно толкување. Еден дел од претходното интервју не го пуштивме. Во тој дел од тој интервју вие говоревте дека Путин всушност е политичар кој нема да има долг рок на употреба, дека ќе заврши многу неславно и тоа од луѓето кои му се од најтесното обкружување. Се уште сте на тоа стојалиште дека Путин има многу велики терет на леđima. Сличен Ердоган. Путин е дошол у ситуацију где е од земље која е била на нули направио огромnog гиганта, многу велико. И он мора све тоа да држи со своје две руки. Има ли пари? Пошто такви гиганти само со пари. Не, он новац има. Нема луѓе кои хоće да га прате. Кој тај Ердоган. И он кад прави нешто велико, он мора да направи штету. Известни луѓе кои су изгубили таму кој он затворио, кој што е Хордовски, или да не улазим без... Сега руските служби излагаат со информација дека има 12 сериозни обиди за атентат врз Путин во изминатите 10 години. Путин е еден од најозбилнiji кандидата кој може да парира свим силама на свету. Сасвим нормално е да луѓе раде против njega.
Znači, sasvim, to je legitiman cilj. Pred jedan mjesec imaše ubistvo na njegovi odvozač i telohranitelj u centru Moskva. Ljudi to pričaju. Ja mislim da čitava manipulacija oko toga je sasvim prema drugoj strani okrenuta. Da on ne bi došao u situaciju u koju dolaze mnogi ljudi koji se ne razumeju u obavešteni rad, odnosno u svoju odbranu, mnoge stvari mogu da izgledaju tako kako izgledaju. Ja mislim da je on predupredio da mu se to ne bi desilo. Da je u krugovima ljudi gde se on nalazi napravio mnoge stvari da bi sebe zaštitio. Ima li Putin moć da drži vlast u Rusiji? On ima moć do jedne granice, ali nema naslednika. Šta je razlika između Putina i mnogih drugih zemalja na zapadu? Na zapadu imate 400 naslednika. A kod tog sveta hrišćanskog, odnosno pravoslavnog i tako dalje, uvek imate po jednog lidera koji vlada 10, 20, 25 godina i sačekaju i sklone ga. Oni ga skloni i naprave haos od tog čoveka. Tako i u mnogim drugim zemljama, to su veliki lideri, snažni, moćni. Pa i Turcija, iako ne je pravoslavna, iako je muslimanska država, isto je slučaj u Turciji. Ali Erdogan ima mnogo saveznika kao islamska država. Rusija, gde god zagrebete, neko ih udara po glavi. Kažite mi koja država nije okrenula leđa Rusiji? Koja kad država nije okrenula leđa Rusiji? Zašto? Protiv svakog velikog džina se svi bore. Amerikanci su to odavno shvatili pa su drugačiju politiku uzeli. Oni su ih povezali kroz svoju tehniku, dali su im ovo i vezali ih da oni ne mogu da funkcionišu bez njih. Znači stvar Amerika ne vlada znanjem, nego tehnikom koju je podarila NATO snagama, instalirala se na njihovim teritorijama, dala im sve to da bi ih kontrolisala. Jer ih ona kontroliše i njihove informacije i njihovo kretanje, odnosno sve ono što oni rade da bi bili veliki, moćni u borbenim dejstvima, nisu mogli da kupe i da imaju to, ona im je to dala da bi mogla da ima. Da li ruski predsjedatelj Vladimir Putin može da očekuje slična sudbina kako Tayyip Erdogan i da li tija najavi da se slučili okolo 12 atentati posljednjite nekoliko godini da bude eliminiran od političkata scena Vladimir Putin može bi se predvesnik na nešto što može da se slučuje u Rusiji. Što kaj se slučilo su Putin i da li to može da očekuje sudbinata na Erdogan? Ja ovdje razložno razmišljam iz jednog prostog razloga jer današnjim sklanjanjem Erdogana sa vlasti Balkan će nestati. Kad kažem nestati, bit će progutan sa nekim događajima koji mi nećemo moći da pratimo, niti imamo snage da ga pratimo, niti imamo novca, ni vojske i tako dalje i tako dalje. Sklanjanjem Putina sa vlasti, odnosno njegovim uništavanjem sada momentalno i pravljenjem konflikta prema njemu, dovešćemo opet naše teritorije u jedan podređeni položaj da će nas svi udarati po glavi, a migracija ljudi iz islamskih zemalja će nas progutati. Kraj od Erdogana je samo prašenje na vreme sega. Kako rečem prašenje na vreme, to ne znači utre, to ne znači zautre. Međutim, to je veke finale na jedan proces koji veke podolgo vreme traje. Erdogan nije samo obavešten, inače njegove vladavine nije došao kraj. Na sve ovo što se sad dešava u Turskoj, on ne može da povrati ništa. Niti stabilnost, niti ekonomiju, niti da vrati turiste, niti da pokrene industriju, niti da vojno bude saveznik ni NATO ni Rusiji. On ne može nikome. Niti može da bude prijatelj sa Sirijom, niti može sa Kurdima. Duri vela deka nekada 40 milijardi dolari ki ima prihod Hrvatska, Slovenija i to je delna Jadranskата obala, включително и Албанија, наредната туристичка сезона, бидејќи после ова што се случува сега во Турција, сите тие граѓански немири кои се очекуваат, една нестабилност која генерира или ефектира режимот на Ердоган, дека овие јадрански држави ќе имат барем 40 милиарди долари приходи во наредната година, токму поради кризата во Турција. Ајмо да се вратимо мало на пред Турске, на Египат, Мароко и Тунис. И су исто урадили. Така. Ko ide sad u Egipat, Maroko i Tunis? Oni su živjeli od turizma. Така е. Ko ide kad je bila glavna kriza u Grčkoj? Mali broj, sve manje i manje opada. Така е. Gde ljudi idu? Išli su u Tursku. Turska je bila jedna ozbiljno stabilna zemlja i turista se poštovao. Više bukvalno od Boga. Kod njih И огромен дел од приходите доаѓа од туризмот. I kulture, svega. Dolaska, biznisa, ljudi, oni su usput radili sve. Sve, znači to го прекинуват. Tako je. Ne samo što su to prekinuli. Prekinuli su tu kulturnu komunikaciju sa Evropom, kulturnu komunikaciju sa ostalim delovima sveta. Ne radi se tu samo o ekonomskoj dobiti.
Radi se o moralnoj, materijalnoj i o svemu ostalom što generiše to da ljudi od turizma žive. Znači, prvo su uništili obalu Afrike, muslimanskom svetu. Egipat, Maroko i Tunis. Сега Турција. Tako je. Ubili su. I sve te zemlje su ostavili bez prihoda. Otišli su kod Turaka. Posle Turaka sad će završiti, mislim, u nekim narednom periodu će biti i Grčka. Zato je obala Hrvatske i kupljena od Nemačke. Zato su Hrvatskoj zadužili nekih desetine i desetine milijardi eura. Zato je kod njih konstantna nestabilnost. Sve dok ne prodaju i posljednje što imaju na obali. Njihova obala je 400 km i više. Sad najozbiljnije obale gdje je mir, prosperitet i gdje vi možda se odmarate, Hrvatska i Albanija. Zašto prave autopute? Zašto prave tu Jadransku magistralu? Ona je bukvalno skroz povezana. I bolje je taj autoput nego u mnogim evropskim zemljama. Се проценува по читање гледачи дека овој балкански брег на Јадранското море во текот на наредната година може да очекува зголемени профити некаде околу 40 милиарди долари, посебно Албанија и посебно Хрватска. Албанија и Хрватска се две многу значајни земји за Америка, бидејќи оној клучен за нив нафтовод кој оди од Азербејџан, односно од Баку, треба да ја следи таа Јадранска магистрала преку Албанија и Хрватска да стига до Западна Европа. И многумина смета дека тоа што се случувало во Турција и тоа што му се случува на Тајип Ердоган, може би има своји рефлексии околу целата оваа ситуација. Всушност Хрватска и Албанија треба да бидат две клучни држави на американците на Балканскиот полуостров. И сега, господине Петрушич, значи ние кога правиме одредена анализа, можеме да очекуваме одредени нови обиди за дестабилизација на Турција. По мене, прва на удар може да биде Грција, бидејќи конфликт Грција и Турција е нешто што ние сме го гледали изминатите 60 години, па дури Кемал Ататурк доаѓа на власт во Турција после таа грчко-турска војна 1923 година, кога енормно има иселување на христијани од Турција во Егејска Македонија, кај што се менува етничкиот состав во Егејска Македонија, и сега таа грчко-турска војна е прашање на време по мене. Јесте. Турска има сад многу проблема. Еден од главних проблема е што НАТО пакт ги гледа сад, упалио све рефлектори према њој. Према Турција. Тако е. Значи нема, како да кажем, она више нема кредит кој имала. Нема могуćности да се понаша како што се понаша. Нема пари. Не само, ту се ради о jednoj техници владања у НАТО, где ако сте са њима имате све бенефиции, односно имате све информации. Кад сте у некој ситуација где вас они не поштују, онда немате ништа. Имате технику, але немате ништа друго. А ви без информација техника ничему не вреди. Односно, те информации не служе само да би ви ратовале, те информации служе и за све други аспекти и ствари живота у jednoj земји. С друге стране, oni su bili u obavezi i ozbiljno su ušli u savez sa Rusijom. Turska i Rusija ne mogu nikada da budu prijatelji. Samo je pitanje ko, koga i kada će napasti, prevariti, uzeti, dodati, oduzeti i tako dalje. To je prosta matematika između njih. Dobro. Zato što i pravoslavci i muslimani imaju istu crkvu tamo. Света Софија. Tako, imaju istu, oni se istom Bogu mole. Тоа е следната тема. Гледате, Турција живееше од туризмот. Најголем дел од луѓето кои става пари во Турција беа русите и руските богаташи. После оној инцидент со авионот на турско-сириската граница дојде до енормно намалување на руски туристи. Дури Путин издаде наредба да не се оди и да не се купуваат аранжмани за празниците во Турција. Сега Турција се обесува околу вратот на Русија. Русија нема ни приближно толку сила да може да го одржува на власт Тајип Ердоган, бидејќи многу чини, многу пари и требат на Русија да може да одржува стабилноста во Турција и да го одржува на власт Ердоган. Русија прихватила тај контакт из више разлога. Еден од разлога е да има везу са Сиријом, да многу лакше може да се креće територијама и тако далje, да обезбеди своју војску, да нема проблеме и да покаже свима да она на тој територији постае лидер. Што исто време одговара американцима. Као што je одговара Русима, што су они дошли у ситуацију кој су дошли Турци. Значи, оваа ситуација у Турској одговара свима. Свима, чак и Европској унија. Сви добро знамо да е Европска унија одма осудила Ердогана за насилje, za hapšenje i tako dalje i tako dalje. I da je odmah pobunila sve ljude koji su iz Turske, pogotovo u Nemačkoj. U kontramitingu onda je Erdogan pravio svoje. Znači on gde god se okrene, on je sad ko slon u staklenoj radnji. Gde god se okrene, on slomi nešto.
On više ne može da vrati nijednu poziciju. Sa kime god razgovara, mora da razgovara s pozicija sile. Сега русите се влезени во Сирија и во партнерство со Турција. Tako je. Тоа е премногу скапо за Путин. Посебно во ситуација кој самиот се наоѓа пред одредени економски санкции. И влезен во Украина или во делови на Украина. Тоа за една Русија која е можеби на пола пат да биде мокна како што беше Советскиот сојуз е преголем товар. Може ли Путин да го издржи тој товар? Sve do onog momenta dokle se ne otvori neko ozbiljno vojno žarište, da recimo probleme ima ozbiljne Turska, Putin će ovako kontrolisati tu situaciju. Onog momenta kad Turska bude imala ozbiljne probleme, on će morati da se povuče od Turske. Znači neće moći da izdrži taj savez koji nije prirodan i koji mnogo košta. Taj savez sa Turskom mnogo košta. Pošto su njemu osečeni putevi prema Evropi, on ima jedinu vezu sa Kinom i njegova veza sa Turskom je neprirodna. Kad kažem neprirodna, za mene je to neprirodna veza i ja znam da ta veza će u dubokoj meri jednog dana dovesti do ozbiljnih sukoba između Rusije i Turske, ko što su vekovima to bilo. И неки претендират на едно исто идеолошко наследство. Например, Истанбул секој се гледал ко втор Рим. Во времето на Византија тоа било Цариград. После пропаста на Цариград, турските султани се гледале како втор пандан на Ватикан. После веќе слабењето на турското султанство и на Истанбул, Москва сакаше да биде трет Рим. Значи, Русија и тие неосманлински амбиции на турските председатели, на турските султани, почиват на Истанбул, почиват на Аја Софија. Значи, тоа се конфликтни ситуации. 1/3 турскog naroda, možda i više, je pravoslavne vere. Koja je vladala Turskom. Кој премина во ислам. I ti ljudi imaju istu krv ko što imaju i pravoslavci. Kad kažem isto su naravi. Цариградската патријаршија е во областа Фенер или во квартот Фенер во Истанбул, значи. И после доаѓањето на турците на Балканот и после пропаста на Византија, Цариградската патријаршија се остана тамо. Da, zato što niko ne želi da promeni ta nasledstva. Ne zbog nečega drugog, nego sve su to braća. Kad kažem braća, sve su to ljudi istog porekla. To da li je neko promenio veru ili nije, da li je neko stao sa jedne strane ili druge. To kulturno nasleđe u suštini danas i suština svega ovoga što se dešava. Zato ti ljudi na taj način i pokušavaju da vrše ove prevrate i mogu da dovedu u zabludu mnoge velike zemlje, odnosno da im nameste da je taj prevrat legitiman, da to sad je sve u redu i tako dalje i tako dalje. Svi su tako i doveli Erdogana na vlast. Isto Erdogan na sličan način i dobio vlast u Turskoj. I on ništa učinio drugačije kad je on dolazio, odnosno kad je smenjivo te ljude i stavio. Sad njega dovode u situaciju u koju su nekad bili turski lideri pre nego što je on došao na vlast. I ta situacija će ga koštati ogromnih problema, odnosno velikih problema onog momenta kad ekonomski počne Turska da slabi, a ona je počela ozbiljno da slabi. Внимавајте на таа теза, почитувани гледачи, дека елитите во Турција не се доминантно османлиски. Може би станува збор за луѓе кои преминале во исламот, меѓутоа нивните бекграунди, нивните корени се со сосема различна провиненција. Например, во елитите во Турција има многу луѓе кои се со потекло од Шпанија. Тоа се евреи кои бегат пред инквизицијата во Шпанија некаде пред 5, пред 6 века. Тие се населени во Истанбул, во Измир и во еден дел на Солун. Меѓутоа беа клучен елемент и клучни трговци во рамки на Османлиската империја. Вториот елемент се она елита или аристократија која остана од Византија. Тоа беа православци кои со тек на време преминаа на исламската вера и беа клучни во турската армија, турската дипломатија и во турската надворешна политика. И третиот сегмент или третиот елемент се католиците кои останаа со крстоносните војни или бегаа пред раката на Ватикан и се населуваа на територијата на Османлиското царство или Османлиската империја. Тие три структури стана доминантен или клучен елемент на турската елита. И денес турската елита влечи такви корени. И многу ми насмета дека тоа што сега се случи во Турција и тоа што треба да се случи за освојување на Балканскиот полуостров или наметнување на нова радикализација на Балканскиот полуостров, всушност корените ги има во тој правец. Но, господин Петрош, гледате, Турција е наследничка на Византија, територијално. Не мислам по религија, туку територијално. Значи, опфаќа во еден временски период огромен број на територии на држави по Средоземното море и стига до Виена.
Значи се смета дека тоа е најголемата муслиманска држава во историјата на човештвото. Не постои ни пред Османлиското царство, ни после Османлиското царство поголема муслиманска држава во светот. Значи маса на држави се направени или се формирани после пропаста на Османлиското царство. На Средоземно море и на Балканот. Во сите тие држави Турција и денес има своји упоришта. Затоа е турската служба толку мокна, пошто бидејќи има линкови во маса на држави кои гравитираат према Европа. Nije turska služba moćna. Moćni su ljudi koji potiču s tih teritorija, koji drže te zemlje. Njihova familijarnost i njihovi koreni koji se vežu za te teritorije gde oni dolaze, u suštini su moćni. Šta su oni uradili? Oni su jedan od retkih naroda koji uzimao državnike, odnosno vojskovođe sa svih teritorija sveta. Ti ljudi, njihove familije, uvek su imale korene prema tim zemljama, ali su poštovali islam. I svaki put kad su se vraćali, one su bile poštovane od tih teritorija, jer potiču sa tih teritorija, svima je bilo drago. Гледате, наоѓаме еврејска крв во дел од турскиот естаблишмент, па дури и самиот тај Ердоган, Абдула Гюл и така натаму и така натаму. Наоѓаме православна крв, наоѓаме католичка крв. Значи, турските елити се само не се османлиски елити. Ajmo da se vratimo malo unazad. Šta mislite, zašto sada, da ja vama postavim pitanje, zašto je Papa kanonizovao Albanku? Мајка Тереза. Tako je. Nisam namjerno rekao Majka Tereza, nego kažem zašto je kanonizovao sada Albanku. Агнеса Бојаджију, Гонца Бојаджију. Tako je. Алојзije Степинац во Хрватска. Ali zašto sada? Албанија е направена под диктат на Ватикан 912 година да биде брана на доаѓање на христијанството на Отранската врата. Onog istog momenta, kad je Erdogan počeo da ima problema, to se odmah desilo. Znači, istog momenta, znači, možete da gledate i tu korene zašto je neko napao i pokušao da izvrši državni puč. Da li su muslimani pokušali da govore? Ili neko drugi? Da li je ovo bio religiozni rat? Za mene jeste. Da li ovi ljudi koji su pokušali da izvrše državni puč u Turskoj su pripadali nekoj drugoj religiji? Po meni jesu. Iako su oni Turci. Iako se mole u islamu i tako dalje i tako dalje. Možda pripadaju nekome drugome. Koreni svih naših problema leže u našoj istoriji, odnosno u onome ko smo mi. Ете во оној филм Нож или во она книга на Вук Драшковиќ, Tako je. Кога Алија станува Илија. Pa, Тоа е генезата на се она што ние сме го поминале низ вековите. da, ali... И сите ние имаме знаење и корени за нашето минато до одредена граница и до одредена точка до која ни одговара. После тоа никој нема никакви информации. А знаете ли- Всушност тука на Балканот сите ние сме наши и ваши. Потекнуваме од нешто, се трансформираме во нешто друго и забораваме на тоа. Затоа се убиваме толку брутално, Jeste, ali- бидејќи не сакаме да се дознае вистината. Samo te stare knjige religiozne mogu da ispričaju priču ko je ko. Ko kome pripada, ko je čiji, И затоа се уништува Сирија. tako je. Зашто треба да се докажи. Staroramejski jezik mora da se uništi. Затоа се уништува Сирија. Тако е. Бидејќи таму е колевката. Oni su Na morali da civilizacija. sruše, oni su morali da sruše mnoge, to isto bilo sa Irakom. Ako se sećate, ja mislim tamo bilo oko 8% ljudi koji su bili katolici. Sve su ih proterali. Šta je sa Sirijom? Svi su proterali. Ko se buni protiv toga? Niko. Ko vidi religiozni rat u Че Siriji? треба две цивилизации да исчезнат. Да ги нема. Да Ne da нема ih траги. nema. Ne da ih nema. Da budu pokorene. Niko nikad neće da civilizacija iščezne. Oni uvek hoće s njima da sarađuju. Jer tako sa starom Vizantijom su ostavili delove u Turskoj. Ne uništavaju oni nikad sve. Niti ovi uništavaju islamu sve. Да. Niti katolici hoće Елитата drugo. на Византија се остана и во рамки на Османлиското царство, и тие беа дипломати, тие беа министри за надворешни работи, тие беа главни на Цариградска патриаршија. А дури фанариотите во еден период кога слабе Османлиската империја се главни во генералштабот. ali znate zašto? Фанариоти тоа се грци кои преминуваат во исламска вера, значи. Pa na njima uvek možda radite kad su kod vas kući. Sa njima uvek možete se dogovarate. Na njih uvek možda utičete. Uvek možda i kupite, platite. To su samo ljudi. Гледате, што е тај Ердоган. Главен непријател ми е Фатула Гюлен. Значи човекот кој го носи на власт. Човекот кој има исклучително мокни упоришта на Балканот. Значи првите влагање на Турција на Балканот 90-те години одат преку Фатула Гюлен. Сите невладини организации,
medijumi, televiziji, dnevni vesnici, nedelnici, što li ne, pa duри biznesi, učilišta, školi, univerziteti, se finansirani od него. Cijelata mreža koja podosno mu služeše na taj Erdogan je napravljena od Fethullah Gülen. Tokmu tuka na Balkanu. Oni su zajedno radili od 88. godine, ako se ja dobro sećam. 90. godine oni su prodavali ogromne količine oružja. Kako Albaniji, tako Hrvatskoj, odnosno Bosni i tako dalje. Između ostalog radili su i mnoge druge stvari koje su zakonom bile zabranjene. I tada su bili najbolji prijatelji, stvorili ogroman kapital. Rekao sam vam, najveća greška Tajpa Erdogana je bila u tome što nije hteo da radikalizuje stvari na Balkanu, što nije hteo da pusti izbjeglice prema Evropi i tako dalje i tako dalje. Mi bi imali haos da je on popustio zahtevima radikalnih elemenata koji su hteli da sravne Evropu sa zemljom. Znači, on ima neke korene koji vuču prema nama, kad kažem koji vuču prema nama, i nije toliko zao koliko smo mi mislili u odnosu na sve ono što se nama dešavalo. Dobro, ovaj Fethullah Gülen, da li je to seriozan igrač? Ne da je seriozan, on je previše ozbiljan i opasan finansijski. Iza njega stoje 100.000 ljudi. U ekonomiji, u informacijama, u tajnim službama, on nema koga ne poznaje. Vela дека работи за две исклучително мокни. Jeste, ali su ga sada izbrisali. Onog momenta kad su ga stavili na mesto na koje su ga stavili, on više ništa ne može da radi. I njemu je trebalo uzeti kapital. I njega je trebalo uništiti kod Tajpa Erdogana. Grupe ljudi koji su sve ovo smislile, oni su smislili da se otarase mnogih. Pitanje je ko je smislio sve ovo da ih dovede u situaciju da oni ne mogu da funkcionišu. Gospodine Petrušić, znači bogatството Тајип Ердоган го прави на Балканот. Tako je. Мокта koja го носи да биде премиера, подоцна и председател на Турција, претходно градоначалник на Истанбул, ја прави на Балканот. Трговија на човечки органи, трговија со оружје. Во претходното интервју кажавме дека вие сте имале задача да го елиминирате, дека не сте го направили. Od 92. godine do 97. godine, odnosno do 99. godine, on je bio jedan od glavnih trgovaca oružjem na toj teritoriji. Pričam po onome što sam imao dokumente ispred sebe. Znači, pričam o službenim dokumentima, ne pričam o rekla kazala. Тие луѓе кои се работува со него од 92 до 97 година се сега незадоволни од начинот на кој тој владее во Турција и начинот на кој Турција пенетрира или доаѓа на Балканскиот полуостров. Тоа ли е клучот на проблемот? Ključ problema svega toga što Erdogan ima je što je mnogi ljudi isključio da mogu više da koriste te finansijske usluge koje im je dozvoljavao u jednom izvesnom periodu, odnosno da oni mogu da rade šta hoće. Znači, ta moć kad su ga doveli na vlast i to vreme koje on s njima delio je bilo do jedne granice. Poslije toga on je počeo da pravi jedan svoj svet. Da uzima mlađe ljude u politici, da isterujete starije, počeo da menja generale. Biznis da go zima, trgovija со нафта. За njega je Turska postala biznis. И во тој бизнис немаше место за многу луѓе koji su ga doveli na vlast. А кои се со потекло од Балканскиот полуостров. Tako je, ali je počeo da zapošljava neke generale koji nisu kompetentni, koji nisu uopšte ni bili generali. Počeo je delove ljudi, familije i tako dalje. Slična ona politika kad dođete na vlast pa sve oko sebe što imate zaposlite. Počeo je da korumpira u ozbiljnoj meri sa nekompetentnim ljudima tursku vlast, odnosno vojsku, policiju i tako dalje. I to ljudi tamo nisu trpeli. Kad kažem nisu trpeli, bili su nezadovoljni. Zato nisu ni reagovali odmah kad su pokušali da ga smene. Inače, sva vojska i sva policija bi se digla odmah i pohapsila te ljude. I suprotno, da je vojska pokušala da ga baci, ona bi ga bacila za 2 minuta, sve bi pobila. To bi imalo najmanje 1000, 2, 3.000 mrtvih. Vi dobro znate kakva je to armija, koliko oni kad napadnu Kurde. Значи, всушност, Ердоган требаше да биде сменет од луѓето од Балканскиот полуостров кои се незадоволни од неговото владење. Od nekoliko svojih prijatelja, ako ja mogu da definišem to onako najbliže, nekoliko svojih saveznika i prijatelja koji su ga nekad doveli na vlast i koji su bili najbliži njemu i koji su najviše novca napravili na Balkanu, odnosno oko rata koji se desio na Balkanu i mnogih drugih stvari, odatle je počelo da potiče to njihovo veliko bogatstvo da bi došli na političku vlast. Nisu bili zadovoljni načinom kako ih je tretirao, odnosno načinom kako je reagovao na ovim teritorijama gde su oni trebali da postanu gazde. Pustite vi Albaniju, Bosnu, Sandžak, Makedoniju, odnosno sve te zemlje dole. Oni su tražili da budu gazde tu. Ko je na vlasti, to je najmanje bitno. Тоа требаше да им го возможи
Tayyip Erdogan. Tako je. Ne, on im je do sada sve to davao. Zašto bi on došao u Sarajevo? Da podrži Aliju Izetbegovića kad su bile ogromne tenzije političke između mnogih zemalja ovdje u regionu. Zašto bi otišao u Sandžak? Zašto bi otišao u Prištinu? Zašto bi otišao u Tiranu? Šta će njemu to kad ih Turska štiti, kad su oni na sat vremena leta aviona? Kako mi možda ugrozimo Albaniju? Kako možda ugrozimo Kosovo? Kako možda ugrozimo Sandžak ili da ugrozimo Bosnu i Hercegovinu? Gospodine Petrović, ако тие не се задоволни од политиката на Ердоган и ако очекуваме граѓански немири, граѓански протести, па дури граѓанска војна во Турција, тоа значи дека на место на Ердоган би можел да дојде и многу порадикален Ердоган. И дали ако на место на овој Ердоган и нова Турција дојде некоја нова Турција, не мислам само на Турција, мислам на одредена исламска држава која може да го радикализира регионот. Тогаш ние всушност можеме да се запрашаме каде ќе оди целиот регион и колку може да биде опасна иднината на овој регион ако дојде некој нов Ердоган или некоја нова Турција. Ако нема šta ако. Erdogan neće ostati zaživotno sigurno da bude predsjednik dugo godina. Erdogan kad bude otišao biće mnogo problema na Balkanu. Што подразбирате по тоа многу? Mnogo problema znači da će ti sukobi koji će se desiti u Turskoj, koja je sada razjedinjena ozbiljno, znači posle ovih hapšenja i svega ostalog. 26.000 ljudi. Tako je, ali to su školovani ljudi, to su oficiri, to su pukovnici, generali, to su ljudi sa novcem, imaju familije u inostranstvu. To više nije to. To radi se o nekih 2 do 3 miliona ljudi ozbiljni koji imaju kapital i koji imaju veze svuda po svetu. I tije se veke protivnici na Erdogan. Od tih ljudi, možda je samo 1000 ili 2000 ljudi učestvovalo u stvarnim nemirima protiv njega. Svi ostali su nevini. Samo nisu trpeli njega, nego su ga kritikovali. Sad, kogod šta kaže, on je uhapšen odmah. И уште еднаш да резимираме или да повториме што е суштината на планот за да се дестабилизира Ердоган, Турција и целиот Балкански полуостров, да бидат населени 40 милиони муслимани кои потекнуваат од 40 муслимански држави во светот на територијата на цела Источна Европа и на тој начин тие да станат некаде 10 до 15% од населението во Источна Европа и на тој начин да може да биде дестабилизиран и овој источен дел на европскиот полуконтинент. Ако Ердоган беше брана која не дозволуваше поголемо доагање на бегалците во Европа и беше силен и можеше тоа да го прави, дали сега слаб Ердоган или некој нов Ердоган ќе отвори браната и ќе овозможи маса на бегалци кон Европа? Ердоган je завео диктатуру. За момент to savršeno funkcioniše u Turskoj. Nema nikakvih problema, zaustavljeni su mnogi prilivi izbjeglica. On i dalje, kad kažem izbjeglica, ne radi se tu uopšte o izbjeglica. Radi se o jednoj strukturi ljudi koja je htjela da islamizira Balkan, odnosno dobrim delom da uvuče izbjeglice u delu Istočne Evrope gde nisu bili. Ne izbjeglice, ljude islamske veroispovesti, pardon, ja sam se loše. Ako se dobro sećate, kompletna strana od Kadiza, odnosno od Portugala do same centralne Evrope, odnosno do Beča je islamizirana. Ozbiljno. Znači, ozbiljno svuda po Evropi islam je ušao. Sad je trebalo to isto uraditi u Istočnoj Evropi. U Istočnoj Evropi koja ima 400 ili 500 miliona stanovnika, uopšte ne bitno da li sam pogrešio u cifri toga, trebalo je uvesti bar 10% da bude islama. Onda možete da manipulišete sa tim narodima koji se tu nalaze. Oni su imali za taj cilj. Šta nije funkcionisalo u svemu tome? Što su svi hteli u Zapadnu Evropu. Nijedan musliman nije hteo u Istočnoj Evropi da ostane. Niti hoće da ostane. Svi hoće u Zapadnu Evropu. Onda su zapadne zemlje shvatile da su pogrešile pa su stopirale to. I tu je mogo samo da im pomogne. Samo. Erdogan. Kome to nije odgovaralo? Ljudima sa Balkana. Koji bi najviše dobili islamizacijom ovih delova teritorije. Jer bi postali mnogo veliki. Imali bi direktnu vezu s Turskom. Kapital bi bio ogroman. Zato im je bila najpogodnija Albanija. Koja ima izlaz na more, koja ima baze, koja je odvojena sa strane, koja je čuvana od Kosova sa jedne strane, koja je čuvana od Albanaca u Makedoniji sa druge strane, u Grčkoj sa treće, u Crnoj Gori sa četvrte i u Italiji sa pete strane. Znači, zaštićena ko beli medved. Nikome se nije davalo to carstvo. To nije bilo carstvo, to je bilo više nego carstvo. I čitav svet se priklonio tom carstvu i dali su im slobodu da rade šta god hoće. I onda Erdogan rekao stop.
Ne može to, ne može to. Kad kažem ne može, počeo je malo razloženiju politiku, počeo da dogovara sa Evropljanima, sa Amerikancima, sa Rusima, sa svima je počeo da razgovara. Prvo je sa Rusima imao ozbiljne probleme, pa je to izgladio, malo vratio. Onda su Amerikanci rekli ne može, Evropljani su rekli molim te zaustavi priliv tih ljudi koji dolaze iz 40 zemalja. Znači, to nema nikakve veze sa Sirijom. Zaboravite Siriju. Sirija je najveća medijska prevara koja postoji u 21. veku. Znači, najveća medijska prevara. Znači, od 40 zemlji. Tako je. Prvenstveno muslimanski zemlji. Sve muslimanski, ne prvenstveno. Nego dolaze ljudi iz Indonezije, iz Pakistana, iz Uzbekistana, iz Alžira, Maroka, iz čitavog sveta. Znači, najveća evropska prevara je da se radi o migrantima iz Sirije. I tije treba da bijat naseljeni vo delovi ili vo državi na istočna Evropa. Tako je. I da bijat 10 do 15% od naseljenja to vo ovije državi. Znate li koliko je to? Blizu 40 miliona ljudi. Mi беше чудно, например, зошто Вишеградската група, или Чешка, Словачка, Полска и Словенија, имаат своји полициски сили на границата меѓу Македонија и Грција. Немав ниту еден логичен одговор, да ви кажам, што Словачка, например, би имала полицајци на македонско-грчката граница, да ја чува таа грчка граница од бегалци, од Сирија, како што се рече. А шта мислиш, зашто? Па, веројатно, знаеле за овој план дека треба... Зато што ови хоче да купе наше, могу да проđу, да купе кога од нас има шверцар колку хочеш. Да, бидејќи бил планот очигледно да бидат населени во Источна Европа и дека овие сакале да имат контрола на целиот тој процес. Зашто су бугари дозволили приватним групацијама криминалаци да чувају границу? Приватним групацијама криминалаци су дозволили да чувају границу и да ги враќаат у Турску. Бугарите направија друга работа, например. Они не дозволуваат нови сиромашни бегалци, како што ги велат, да поминуваат низ територија на Бугарија, меѓутоа масовно на луѓе со пари им даваат бугарски државјанства. И денес во Бугарија има останато многу повеќе во наводници бегалци него што има во Македонија, например. Јесте, али у И сите добија бугарско државјанство. Јесте, али ти луѓе кои долазе во Бугарско долазе с пуно пара. Да. Нима не е потребно опште не идут. Пола Софија имаат купено. Тако е. Исто како што албанската мафија имаше купено пола Софија. Али све те миграције кои се дешавају, наводно крију се под плаштом Сирија. Какви везе Сирија има с тиме? Какви везе Сирија има са... Добро, сега ако го нема Ердоган, кој ќе биде брана на тоа? Нико. Доći će do ozbiljnih sukoba. Došlo bi do ozbiljnih sukoba u samoj Evropi, na granici. Narod bi počeo da se buni. Kad bi, recimo, nekontrolisano ušlo 5-6 miliona ljudi tim putem. Иако ја прифатиме тезата дека Турција беше клучна држава од која зависи стабилноста на Блискиот Исток и на Балканскиот полуостров, тука се поставува прашањето која беше мотивацијата за целата ова конструкција околу Тајип Ердоган. Според сите анализи и според тоа што го кажува Петрушич, главната поента е како да бидат населени некаде околу 40 милиони муслимани со потекло од 40 држави во светот, кои се доминантно муслимански, на територијата на Источна Европа. Некаде пред 3 месеци македонскиот претседател имаше пресконференција кај што најави масовен бран на нови бегалци, не од Сирија, од Африка и други муслимански држави. Подоцна министерот за внатрешни работи изгледа во Македонија со едно или две интервјуи кај што најави нов бран. Се очекуваше некаде после 15 мај, па почетокот на јуни и така натаму и така натаму, и тоа не се случува. И некаде средината на јули има обид за пуч на Ердоган. Знаете, кога човек ги поврза овие работи, ако првенствено моделуваат како изолирани ситуации и случаи, кој ќе ги поврзи во еден контекст, добива една сосема друга слика. Значи, имало проект на кој сериозно се работело. Само благодарејќи на среќа, можеби, не дојде до реализација за сега на тој проект, но тоа не значи дека нема да се случи во наредниот период. Nije tu samo taj aspekt Erdogana srušiti, odnosno uništi. Ako se dobro sećate, Rusija i Evropa su presekle svoje ekonomske komunikacije, veze koje su imali fizičkim putem. Isto je sad urađeno sa Turskom. Isto. Znači, sa Turskom vi imate totalnu nestabilnost i sav taj biznis počinje polako da se gubi. Ako dođe do bilo kakvih sukoba unutrašnjih, to će totalno prestati. Znate li šta je Evropa gubi? Sve što je uvozila na Bliski istok, sve što je rađeno, najveći partner Evrope je bila Turska.
što možemo da očekujeme i što će se slučava na Balkanu od naredните 12 do 24 месеци. Може би нова форма на арапската пролет. Меѓутоа сега во една многу посилна експлозија која може да го дестабилизира целиот овој регион. Што очекувате дека ќе се случи? Ja ne očekujem, ja samo kažem da Erdogan ne može više da povrati vlast, nema nikakve ni teoretske šanse da zadrži neku ozbiljnu stabilnost sa svim ovim što radi, samo je pitanje kad će brana da pukne. Dobro, kako to ќе се рефлектира на Балканот? Po meni, ako ne zaštite Erdogana, to će se reflektirati time da će Balkan biti preplavljen tim izbeglicama, a da posle toga niko više neće kontrolisati situaciju, nego da će morati u nekom vojnom smislu da zaštiti te granice. Znači, granice će bukvalno biti pod vojnom opsadom da vi ne dozvolite da te količine ljudi uđu, ali onda ćete ugroziti Grčku, onda ćete ugroziti Bugarsku, onda će doći do ozbiljnih konflikta između. Više niko neće kontrolisati situaciju vezano ni za te nesrećnike koji će biti u vakumu, ni za Tursku koja neće imati mogućnosti da zaštiti da ti ljudi dođu, a onda ćemo s ostalih strana, što ste vi rekli, iz Afrike, i odakle će poći izvesna količina ljudi jer će imati ideju da ide prema Evropi i onda će nastati neka vrsta haosa. Tako da u današnje vreme, ako su ljudi pametni, svi će se boriti da taj Erdogan bude nama živ i zdrav i da on bude na vlasti u narednih 4, 5, 6, 10 godina dok se ova situacija ne smiri. Jer on nam je jedini izlaz da mi imamo neku stabilnost na našim teritorijama. I zato podržavam i Rusiju, i Ameriku, i Evropsku uniju da ga ostave na vlasti. Znači, podržavam kad bi ga ostavili. Ako on nama bude nastradao, bukvalno mi smo nadrljali. Kad kažem nadrljali. Значи човекот кој вие сте го имали на нишан во 90-тите години, кога работевте за француските служби, сега сакате да остане на власт, бидејќи тоа е на некој начин гарант на стабилноста на Балканскиот полуостров. Не само на Балканскиот, но на Блиски исток. Нико више неće контролисати многе ствари кои су везане ни према Сирiji, ни према Ираку, ни према Курдима. Ако падне тај Ердоган, па и Сирија. Сирија će imati najkrvaviji mogući rat ako se prelije, znači onog momenta kad nestabilnost dođe u Turskoj, nema koga neće više juriti. Веќе војната е на границата на Израел. И тоа оно што говориме ние во 3 интервјуа. Па поспомнуваме 2016, 17, 18, можеби не се погодуваат точно во децимала работите, меѓутоа процесите се тие. Значи, Израел мора да биде финалето на целиот процес. Bliski istok jeste to finale. U suštini, taj Erdogan je jedan od ključnih ličnosti koji je nekad i kreirao ovakvu situaciju. Samo njima nekad to izmakne kontroli. Nemojte misliti da ozbiljne strane službe, odnosno ozbiljne ove službe koje se bave svim ovim problemom, ne znaju za sve to i ne drže ga sad fizički. Znači, gospodine Petrović, ako dobro vе разбирам, ако дојде до нестабилност на Турција, спонтано или стимулирано, тогаш арапската пролет е мачкина кашлица во споредба со тоа што ќе се случи. Jedan kroz jedan. Ovo ste najbolje rekli. Čitavog života svi ljudi koji se iole bave politikom, odnosno koji se bave nekim ozbiljnim stvarima i koji prate te države. Sve islamske zemlje na svetu, odnosno svi ljudi u kojima je islam primarna religija, su ništa u odnosu na Tursku, zato što Turska je jedina zemlja koja ima korene svuda na svetu. Rekao sam, ima korene svuda na svetu. I može da podiže mase gde god hoće, jer u njihovoj državi žive ljudi iz čitavog sveta. Znači, iz čitavog sveta žive u Turskoj ljudi. I ona je zato i opasna kad se sukobi pojave kod nje, oni mogu da se preliju gde god hoće ili da imaju uticaja na neke druge zemlje da ih podržavaju ili ti ljudi da učestvuju sa njima i da dolaze kod njih ili da se vraćaju i tako dalje. Ako se sećate, Tito je imao ozbiljan savez sa Turskom 1952. godine. Ozbiljan. Znači, Tito je imao ozbiljan savez sa Turskom državom. I со Грција. Тој е балканскиот. Tako je, ali mnogo više sa Turskom nego sa Grčkom, verujte mi. И тоа што ни е посебно важно и што посебно или особено не интересира нас во Република Македонија е што ќе се случува во Македонија и какви конјунктури можеме да очекуваме во наредните 12 до 24 месеци. Во минатото интервју проценивте дека од март до септември треба да има одредени облици на дестабилизација на Македонија. За среќа не се случи тоа. Каде промашивте во проценката? Tako je. Po meni je to trebalo da se desi, da je nastavljen talas migracije koji je bio i on ne bi drugačije mogao da bude zaustavljen osim nekim takvim aktima
Ako ste dobro pratili u Francuskoj, vi ste vidjeli da nekoliko puta su desili teroristički akti. Ali ti teroristički akti koji su bili naručeni, odnosno to je postao biznis, nisu se dešavali za vreme svetskog prvenstva. Da li je to moguće? Pa nije moguće. Znači da je sve to naručeno. Tako isto je trebalo da se desi na teritoriji Balkana, odnosno u Makedoniji, da se nastavilo sa migracijom, da nije došlo do puča protiv Erdogana. Tako da je ta situacija blokirala, odnosno zamrzla mnoge događaje na našoj teritoriji i odložila ih za neko buduće vreme. Ako dođe do novog talasa migracije, jer on drugačije ne može da se zaustavi, osim da se isprovocira, napravi, uradi ili od strane tih ljudi koji dolaze jedan teroristički akt, ili od strane same države da bi mogla da zaustavi, odnosno primeni neke mere koje su neophodne da bi došlo do zaustavljanja čitave situacije na ovim našim teritorijama. Znači to što ne se sluči, ne znači da nema da se sluči u idnima. Po onome što ja znam i po matematici koju poznajem, to su nemoguće stvari da se ne dese. Ako ovi balkanski igrači ili luge su poteklo od Balkanot, koje je del od establishmenta v Turcija ili del od najbliskите sоработници на Ердоган, koji ga nosat na vlast, a se сега nezadovoljni od njega, ako te luge uspeje ili uspеят да го натерат во наредниот период Ердоган да функционира така како што тие сакат, што ќе се случише во Македонија, Бугарија, Грција, Албанија, Косово, Санџак и Босна и Херцеговина? То се државите. Ti ljudi nemaju nameru da razore ove teritorije. Ti ljudi imaju nameru da vladaju ovim teritorijom. To im nije dozvolio Erdogan. Oni su zato hteli da ga smene. Oni nemaju nameru da unište ni jednu od naših zemalja. Imaju nameru da je pokore i da je kontrolišu ekonomski, odnosno da njihove investicije budu uglavnom u toj zemlji. A onog momenta kad imaju njihove investicije, onda hoće da islamiziraju te zemlje. Dobro, što očekujete da se sluči na Balkanot i u Makedoniji? Imate li nekakva procenka? Ne, imam procene, ali te procene o kojima ja pričam zavise od toga šta će biti u Turskoj. Znači, Turska je jedini parametar ponašanje u Turskoj, odnosno situacija koja će se desiti s Erdoganom prema Balkanu. Dokle god Erdogan je stabilan i dokle god to funkcioniše, sve ovo što se dešava na Balkanu može da se kontroliše. Тука некаде е крајот на нашата вечерашна емисија. Останете со нас, погледнете и рекламите и подоцна се враќаме да одјавиме емисијата. Колку е потребно за среќа, колку треба за да ти игра срцето. И очите со смеа да ти се наполнат. Колку треба за среќа и мудрост, за од малку многу да сториш. Еве ме, уште учам и барам внатре во себе. И ќе ти кажам што научив. Здравието е среќа. И среќата е здравје. 80 години, Алкалоид, Скопје. Здравието пред се. Ова беше емисијата во Центар или првата емисија во Центар во ова телевизиска календарска сезона. Јас сум Васко Евто, почитувани гледачи, и ви посакувам пријатно вечер. Или он и наш стандарден поздрав, пријатно вечер Македонијо, каде и да си.